Благодарам. Почитувани колеги пратеници, господин заменик министер, навистина чудна е атмосферава во ова собрание овие неколку дена. Пратениците веќе не сакаат да дебатираат, особено не пратениците од парламентарното мнозинство. Што е причината? Дали 115 закони кои што ги донесувате онака под плаштот дека не се доволно обемни и сложени, не се важни и не го менуваат животот на граѓаните во Република Македонија? Дали на вистина, не дека до сега тоа не беше, туку овие последниве денови пред се поизвестните предвремени парламентарни избори покажувате дека во Република Македонија не треба парламент, затоа што доволно е владата да поднеси било каков закон, а парламентарното мнозинство, кое што ја поддржува владата, да го верификува и да му го испорача на граѓаните да се имплементира на нив. Значи, денеска поминавме или расправавме за закони од областта на здравството, од областта на земјоделието, вчера од областта на културата, пред некој ден од областта на финансиите, пратениците од парламентарното мнозинство молчат. На вистина, човек нема предизвик за тоа што глува е атмосфера во ова собрание. Јас и вчера на Комисија за труд и социјална политика се обидов со аргументи да покажам или да докажам дека одредени измени кои што се прават се сулуди, не смеат вака да се прават на брзина затоа што не се добро мислени, затоа што сега вие ќе дигнете прст или ќе стиснете зелено копчено која ќе почне да се имплементираат голем број на вработени или на граѓане на кои што се однесуваат овие закони ќе го почувствуваат негативниот ефект. Меѓутоа, тоа е што е, ние како пратеници од опозиција мораме да кажуваме, мораме да анимираме, мораме да испорачуваме до јавноста, до граѓаните, што е она што владата го предлага, парламентарното мнозинство го преќутува. Во овие неколку дена или недела цела се соочуваме со еден феномен во собранието, каде што над 115 закони се донесуваат како на брза лента, како да се штанцаат. Иако првиот човек на овој парламент пред 3 години вети пред јавноста дека вакви работи нема да се случуваат, затоа што граѓаните на кои што се однесуваат овие закони не се заморчина за да може да се тестира одредена норма. Ова што се случува овие денови во собрание, за мене е демонстрација на сила, ако сакате и дрскост на парламентарното мнозинство и на владата, со порака, еве, никого не слушаме, можеме на една седница, во еден миг, да смениме 115 закони. Меѓутоа, испраќаат и друга порака, дека собранието е само една гласачка машинерија, која мора да потврди се што владата и поднесла. Почитувани колеги, во овој момент нели расправаме за измените на Законот за пензиско и инвалидско осигурување. И јас искрено, верувајте, се порадував кога видов во порака дека добиваме измени на Законот за пензиско и инвалидско осигурување, бидејќи сметав онака како што ВМРО тоа го прави од популизам пред избори председателски или се едно вонредни парламентарни избори, ќе им ги реши клучните проблеми на пензионерите, на граѓаните на Република Македонија кои што треба во иднина да станат пензионери. Јас мислев можеби со овие измени на Законот за пензиско и инвалидско осигурување ќе им овозможи или ќе им го реши прашањето, кое што го вети да го реши оваа влада, на земјоделците во целост, на земјоделците кои што во 2007 година
им беше со укинување на членот 203, им беше ускратено правото на пензионирање по основ на земјоделство, на земјоделска дејност, иако плаќале 10 години придонеси. За волја на вистината беше донесен закон, но како и законот за стечајци, како и многу други закони, овој закон беше селективен и во Република Македонија, колку што имам информации, до денес немаат остварено пензија повеќе од 500 вакви граѓани. А ги има многу повеќе. Ги има во мојот регион повеќе може би и од 2000. Се порадував на овој закон затоа што мислев дека може би се олабавила политиката за стекнување на право со инвалидска пензија. Меѓутоа и тоа не е. Причина заради која што се изменува овој закон е повторно или по 115 пат кажана усогласување на закон, на овој закон со законот за вработени во јавниот сектор и законот за административни службеници. Кој што треба да отпочне да се применува по една година. Дотолку повеќе се разочарав и сметам дека оваа влада работи популистички во делот на оваа област, кога вчера добивме пак нова измена на истиот овој закон. Закон за пензиско инвалидско осигурување. Ја поддржуваме таа идеја, нели секако, за субвенционирање и вработување на млади до 29 години. Меѓутоа, како тоа, по кој концепт работи оваа влада? Дали кога го поднесувала овој, кога го поднесле овој предлог за измени и дополнувања на законот за пензиско и инвалидско осигурување, немала во предвид или не и биле во прв план вработувањата на младите до 29 години, па од популистички причини за ситни политички поени пред избори или за купување на гласови, вчера добивме нови измени. Ова покажува дека владата нема концепт. Се работи, како викат стари, што се баби слило на вечер, преку вечер, или она што во овој момент или во сегашниот момент е поповолно за нив. Тоа го покажува овие две измени во овој момент. Јас немам против, или нормално е дека законите треба да се усогласуваат, мора да има консистентност на законите. Ако сте го донесле законот за административни, за вработени во јавниот сектор и за административни службеници, мора, нели, нормално да се усогласат законите. Исто така, не сум против заострување на одредени критериуми за вршители на одредени функции. Меѓутоа, знам дека целта на ВМРО-ДПМНЕ не е да се подобри квалитетот на граѓаните, да се квалитетот на пружање на услуги кон граѓаните, туку се што прави, го прави од лукративна причина. Сетете се, пред неполн месец дена имавме исто така над 100 закони, со кои што во сите области воведивме лиценцирање. И тоа, овие испити, да ги спроведува приватно правно лице. Сега со овој закон повторно воведуваме две лиценци. Една е за познавање на англиски јазик и втората е психолошкиот тест. И зошто велам и го тврдам со аргументи дека секоја измена е од лукративна причина. Со овие измени и со измените пред 2 месеци ВМРО-ДПМНЕ и ДУИ обезбедија повторно бизнис за своите блиски луѓе и поддржувачи. Со воведувањето на лиценци на приватни блиски фирми кои што ќе спроведуваат испитот за лиценцирање во сите области, од ловџија па до правосуден испит, со психолошкиот тест, еве ова како ја викат Виста груп веќе си ја тера својата, својот бизнис и ќе дели со оние кои што се на власт,
останува сега да видиме. Благодарам. Која фирма или школа за странски јазици ќе ги доптија добие улогата да дава лиценци за или дозволи за познавање на странски јазик. Благодарам.